Поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков денеска пред апелационите судии повторно побара да му биде укинат притворот, кој судот му го продолжи побарање на обвинителството. Неговиот адвокат Сашко Дуковски во судницата истакна дека недозволиво е тоа што јавната седница е закажана денеска, а жалбата по однос на продолжението на притворот е понесена пред 3 недели, иако рокот за постапување е 48 часа. Дуковски рече дека притворот треба да се укине затоа што Чавков не може да го повтори делото, затоа што тоа е во пензија, а и дека не е можно да влијае врз доказите за овој предмет, затоа што вештачењата и сослушувањето на сведоците се завршени. Инаку, Дуковски рече дека во последните 20 дена Чавков е унесен на клиника два пати и дека неговото срце работи со 50%. Инаку, денеска во кривичниот суд на продолжението на судењето за обидно убиството на пратеникот Зијаден Села, вештото лице доктор Здравко Чака рече дека повредите што ги добил Села за време на настаните во собранијето биле животно загрозувачки. Тој посочи дека од повредите што му биле нанесени на Села најтешка била нагмечување на мозокот и десночелниот оток, опасноста по живот била од оштетување на мозочното ткиво. На претходното ручиште адвокатот на Села побара оштета за својот клиент во висина од 30 милиони денари. Студио.